Македонските универзитети и годинава не се рангирани на Шангајската листа на најдобри универзитети во светот. На листата на академско рангирање на светски универзитети за 2018 година, објавена денеска, се наоѓаат 1000 универзитети. На првото место, 16-та година по ред, е Универзитетот Харвард, на второто Стенфорд од САД, а на третото Британскиот универзитет Кембридж, пренесува МИА. Следните 10 најдобри универзитети се МИТ, Беркли, Принстон, Оксфорд, Колумбија, Келтеч и Чикаго. Универзитетот Цирих, кој е на 19-то место, останува да биде најдобро рангиран во Европа, а Копенхашкиот универзитет е второ место, односно на 29-то на Шангајската листа. На третото место во Европа е Универзитетот Сорбона, кој е 36-ти на листата најдобро рангирани високообразовни институции. Од земјите во регионот најдобро рангирани се универзитетите во Белград и во Атина, кои се меѓу 300-тото и 400-тото место, а Љубљанскиот, Солунскиот Аристотел и Атинскиот технички универзитет се позиционирани меѓу 400-тото и 500-тото место. Универзитетот во Марибор и Загребскиот универзитет се меѓу 500-тото и 600-тото место. На Шангајската листа е рангиран и Софискиот универзитет меѓу 900-тата и 1000-тата позиција. Шангајската листа, што секоја година ја објавува Универзитетот Цијао Тонг од Шангај, е една од највлијателните листи која ги рангира најдобрите универзитети во светот. Клучни критериуми за рангирање на универзитетите, меѓу другото, се бројот на објавени научни трудови во меѓународни списанија, бројот на добитници на Нобелови награди и Филдсови медали кои студирале на универзитетот или работат таму.